Ова е најголемиот водостопански објект изграден во државата во последните 20 години и ова во овој Гевгелиски регион е најголемиот капитален проект кој што е изграден во последните 50 години. Поминавме ковид криза, поминавме економска криза и ништо не не спречи. Затоа нашиот народ кажал, ако се сака, се може. Еве во доказот, изградена брана од над 40 милиони евра инвестиција.